Благодарение на Асоцијацијата Лајонс и на гувернерот доктор Весна Пацановска за дистриктот на Северна Македонија, денес ќе имаме примопредавање на опремата која што е потребна за очното одделение. Оваа благодарност е и од името на сите граѓани на нашиот град, од името на пациентите и од името на раководството на нашата болница. За она што значи таа опрема за пациентите, ќе ви објасни началникот на очното одделение, доктор Дејан, а за соработката која што имавме и претходно со Асоцијацијата Лајонс, се надевам дека и понатаму ќе продолжиме. Имавме ние претходни соработки и донации и ова нека биде поттик и за идни хумани дела од сите асоцијации и општествено одговорни компании во нашиот град. Нашиот кабинет за ортоптика во кој се лечат малите пациенти, односно децата кои имаат проблеми со видот, има традиција повеќе од 40 години и во него се користи одредена опрема која согласно времето на користење полека се амортизира. Од тој аспект беше исклучително добредојдена понудата да се обезбеди донација и да се обезбедат одредени апарати за работата на тој кабинет за ортоптика, односно ортоптика и плеоптика. Со оваа донација ние добивме два апарати, од кои едниот е биомикроскоп, на кој се вршат испитувања за состојбата на очите на нашите мали пациенти, и добивме апарат кој се вика плеоптофор, кој користи во дијагностички цели и во терапевтски цели за лекување на слабовидоста, која ја имаме кај одреден процент на деца. Светските стандарди викаат дека, односно светските статистики велат дека околу 4% од младата популација се соочува со слаб вид на едното око, кое, ако се благовремено дијагностицира, може успешно да се лечи и да се добија подеднаков вид на двете очи. Значи, апаратот плеоптофор ќе го користиме за дијагностика и уште повеќе за терапија на, овај, таа слабовидост. Покрај овие два апарати добивме и пробен сет со пробни стакла, кој ќе ни дојде, ќе биде добредојден заради амортизираноста на нашите досегашни сетови, кој ќе се користи во истиот кабинет за одредување на диоптријата и видната оштрина на нашите пациенти. Нашата Lions Clubs International асоцијација е една глобална светска организација. Нашиот Lions District 132 е дел од таа глобална организација. Lions Club Прилеп, тука се претставници, е локален Lions Club и работиме сѐ во интерес на пациенти, во интерес на луѓе на кои им треба помош, така да и оваа донација е на ниво на Дистрикт 132, ја даваме за потребите на очното одделение. Кога произлезе идејата за да се направи проект, јас ја прифатив широко, од причина што ние се нарекуваме витези на слепилото, значи Лајонсите на светско ниво се витези на слепилото и секогаш приоритет имаме во помагање на слабовидни и на слепи лица, меѓутоа помагаме нормално и во други области. Јас тука и се надоврзам на зборувањето на говорот на докторот Дејан. Ние пред неколку години имавме проект од USAID и Lions Clubs International Foundation, фондацијата, во вредност од над 500.000 долари, со кој правевме скрининг во Македонија и се прегледаа некаде над 33.000 деца и се утврди токму тој процент на деца со слабовидност. Многу убава спојка се направи со овој проект. Значи, прво помагаме на слабовидни, на пациенти не само од Прилеп, туку и пошироко, бидејќи од целиот регион гравитираат пациенти тука. И спојка да се прегледуваат деца. Јас сум детски стоматолог професионално, значи, за мене децата се на прво место во секој поглед. Преубава спојка, преглед на слабовидни и на деца во предшколска возраст.